Псалм 75 според православниот превод, а Псалм 76 според останатите преводи. Познат е Бог во Јудеја, големо е неговото име во Израел. Во Шалем е неговото место, а неговото живеалиште на Сион. Таму тој ја порази силата на стрелите, штитот и мечот и војната. Посветол си од светлината, повеличествен од древните гори. Се збркаа сите што беа со храбро срце, заспаа и им папсаа рацете. Од твојата закана, Боже Јаковов, се скаменија и коњаниците и коњите. Ти си страшен, и кој ќе опстане пред тебе, кога ќе се крене твојот гнев? Од небесата се чу глас дека ќе судиш, земјата се уплаши и занеме. Кога Бог стана да суди за да ги спаси сите угнетени по земјата, зашто и преку човековиот бес ти ќе се прославиш, и остатокот од нив ќе те прославува. Заветувајте се на Господ, вашиот Бог, исполнувајте ги заветите, сите што сте околу него, принесувајте дарови на Страшниот, кој ги скротува духовите на кнезовите, од кого се плашат и земните цареви.